за поседување на 1,5 килограм хашиш, грчката полиција повторно го апси поранешниот кошаркар на МЗТ Михаил Мишунов. Кој со предапсењето по добиените информации, полицијата го следала поранешниот аси и го забележала во Солун како остава кеса со две стаклени тегли, полни со преработен хашиш чоколада, со тежина од 1655 грама, а веднаш потоа се оддалечил од местото. При апсењето и притресот на неговиот дом биле пронајдени 13 кутии цигари без маркица, 3 мобилни телефони и додаток за оружје. Пред обвинителството ќе одговара за поседување дрога, нелегално поседување оружје и прекршување на законот за нелегална трговија. 50-годишниот Мишунов на македонската јавност е познат и по неговите успеси во кошарката, но и по криминалното досие и поврзаноста со грчкото подземје. Пред 5 години беше уапсен за поседување против тенковски ракетни фрлачи, откако полицијата во неговиот џип откри оружје и беше осумничен за трговија со нелегално оружје и украдени автомобили. Доби 10 години затворска казна, а по само 2 години поминати во затвор, беше пуштен со кауција од 5000 евра и забрана за излез од Грција. Во 90-тите Мишунов играше во Скопје и за МЗТ и за Работнички, подоцна замина за Солун каде што со Арис го освои европскиот трофеј Раймонд Сапорта, а последен пат во 2006-та заигра повторно во Македонија за Никол Ферт. Откако се откаже од кошарката се впушти во криминал, неколку пати беше апсен за проневера со кредитни картички која се мереше во милиони евра, но никогаш не беше осуден.